prijatelji, počitovali su građani, dobro večer. Целта на вечерашниот собет не е да се представиме ние кои сме, што сме. Вие дека тоа одамно го знаете и добро го знаете. Целта на вечерашниот собет е да ви принесеме една порака дека изградбата на општина Струмица, а со тоа и на Муртино продолжува и понатаму. Но, сето тоа ни е потребна и ваша помош. На 24 март да излеземе сите масовно и да го дадеме својот глас за листа на советници на Социјалдемократскиот сојуз, односно Сојузот за Днината и за нашиот сегашен и иде како началник нашиот Зоран Заев. Гласајки за оваа екипа, вие всушност гласате за нови асфалтирани улици, за нови тротоари, за нови зелени површини, за решавање на многу комунални проблеми и се разбира за нови работни места. Гласајки за оваа екипа, вие всушност гласате за самите себе си, бидејќи само неразумен човек може да гласат против своите интереси. Има една народна поговорка која вели: од готовото не си прави гаресија. Затоа, драги пријатели, не си правиме ние од готовото гаресија, да му дадеме подршка на човекот кој веќе докажа со своите дела, кој има визија да направи Струмица уште поубава, а Муртино уште поубаво и понапредно. Ние, членовите на Обштинскиот совет, ќе помогнеме со своји идеи, со своји предлози, со своји сугестии и секако ќе ги земе предвид и забелешките на нашите сограѓани за решавање на разноразни комунални проблеми и тоа да ги преточиме во решенија кои ќе бидат на брзо реализирани и ефикасни. Затоа ве повикувам на 24 март да излеземе сите масовно и да пратиме една порака дека Муртино знае кого сака и што сака. Благодарам.